Почитувани, црните сценарија за апокалипса на Македонија и уништување на сѐ што е направено се единствена програма на СДСМ. Иднината на Прилеп и Македонија ја гледаат само со нив на власт, а за да дојдат до власт не бираат средства. Општинската зграда, спомениците, парковските површини и многу други јавни и приватни објекти сведочат за визијата и начинот на функционирање на СДСМ. Почитувани млади од СДСМ, вие малкумина кои давате поддршка на политиката на полицираниот криминалец Зоран Заев, да ви кажеме јасно. Младите од Прилеп се против двојазичност, против федерализација и против уништување на градот и нашата држава. Денес, оваа пресконференција ја држиме токму пред општинската зграда, чија фасада е целосно уништена од неколкумина луѓе на СДСМ заради нивна забава. Почитувани, младите од Прилеп се против ваквата деструкција и против уништување на кој да било изграден проект, кој не е во ничија лична припадност, туку е на граѓаните на Прилеп. Младите од Прилеп јасно и недвосмислено даваат поддршка на илјадници мерки и проекти кои се во насока на подобрување на животот на младите во Република Македонија. Младите од Прилеп даваме поддршка на изградба на спортски сали и терени, реновирани училишта, бесплатни учебници. Даваме поддршка за различни видови стипендии и намалени партиципации. Даваме поддршка за бесплатен железнички превоз. Даваме поддршка за реновирани студентски домови и бесплатна достапна светска литература. Младите од Прилеп даваме поддршка на проектот Македонија вработува, во кој се предвидени посебни мерки за млади. Поддршка за Купи куќа за млади. Ние, младите од Прилеп, даваме силна поддршка на економската политика и програма на ВМРО-ДПМНЕ, со која се отвараат нови работни места за младите од нашиот град. Ние, младите, даваме поддршка за развој на Прилеп и напредок на Република Македонија. Токму затоа, на 11 декември, младите од Прилеп ќе дадат поддршка на ВМРО-ДПМНЕ, а силно не за двојазичноста која ја најавува и веќе ја спроведува СДСМ. Не за федерализација на Македонија, не за виткање на кичмата и промена на идентитетот на Македонија. На 11 декември, младите од Прилеп ќе гласаат за иднина, развој и напредок на државата на чело со ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.